Програмата е прекината поради... Play-in. Како прва рубрика во Play-in денес е ревијата на летни филмови која ќе се случи во 3D киното во Битола, кој е наспроти мене. А деталите околу ова ќе ги дознаете од разговорот со Менче. Play-in. Во овој период во 3D киното во Битола се случуваат навистина многу вови работи. Многу филмови, многу ревија на филмови, тука е Менче заедно со мене да ни ги објасни тие детали. Менче, добро дојде уште еднаш во Мегателевизија. Добро ве најдов. Кажи ми за почеток, ајде, што се случува? Значи имавме премиера на Ice Age, имаме ревија на македонски филмови, ревија на европски филмови, нешто по-конкретно околу тоа. Па овој викенд публиката ќе може да го проследи анимираниот филм Ice Age, кој што има голема популярност. А во меѓувреме за повозрастната публика имаме ревија на македонски филмови. Значи овој месец решивме да им посветиме внимание на нашите филмови, бидејќи навистина вреди да се погледнат. Во ревијата се вклучени 4 филма, од кои 3 долгометражни и 1 краткометражен филм. Значи, ќе започнеме вечерва со филмот «Со маки сум се родила», кој што е посветен на Вања Лазарова и се работи за нејзиното дело, а за неа зборуваат нејзините најблиски соработници. Утре вечер со почеток во 20 часот, повторно на репертоар го вративме филмот «Џган», кој што имаше голем успех постигна кај публиката во месец април, кога што беше во наредовен репертоар во 3D кино Битола. И сметаме, поради вредността на филмот, дека треба уште и на проекција да има ова лето за оние кои што го пропуштиле филмот. А бидејќи битолската публика немаше можност да го гледа филмот «Лазар» на Свето Заристевски, кој што го отвори значи, фестивалот «Браќа Манаки» минатата година, решивме ставиме и на проекција за сите оние кои што сакаат да го гледат овој филм. А најновиот краткометражен филм «Еклер», кој што е во македонска продукција, ќе се прикажува бесплатно после секоја проекција на македонските филмови. Значи, 3 дена ќе се прикажува после филмовите. Цената на влезниците е 100 денари. Како кафе одзивот на овие македонски, мислам, за публиката? Има доста заинтересирани за да ги погледнат овие македонски филмови? Знам дека «Лазар» имаше доста посетеност, дали сега ќе имаме доста публика? Па, очекуваме дека ќе има публика за овие филмови, бидејќи сепак тоа се наши филмови, добро е да се погледнат. Така, значи битолчани знам дека ги ценат и македонските артисти. Што е со оние европски филмови? Кои наслови ќе ги погледнеме од нив? Да, значи, исто секој месец паралелно со блокбастерите посветуваме внимание и на европските филмови. Овај пат ќе бидат во големата сала ќе се прикажуваат европските филмови, бидејќи се најдобри филмови кои што ќе играат наредниот викенд. Ќе започнеме со филмот «Кики, љубовта е брза», кој што е шпанска комедија, потоа имаме во сабота француски трилер «Конвој». А во недела имаме научна фантастика, кој што е филм во копродукција на Италија и Велика Британија и е насловен «Андрон, црниот лавиринт». И само да им објасниме на гледачите, овие филмови може да се погледнат во 2D или во 3D? Па, Ice Age го споменавме прво и тоа е во 3D верзија се прикажува. Потоа македонските филмови ги споменавме, тие сите се во 2D технологија. На наредниот викенд, како што ги споменавме, европските филмови исто така се во 2D технологија, меѓутоа го имаме тука филмот «Звездени патеки», чија што премиера ќе се случи на 21 јули во нашето кино. И овој пат, значи во четврток, за време на премиерата, ќе имаме и 3D и 2D проекција, со тоа што 3D проекцијата ќе биде во 20 часот, а оние фанови на «Стар Трек», кои што сакат да погледнат филмот во 2D, ќе имат можност да гледат филмот во 22:30. Помеѓу 22 часот и 22:30, во соработка со Астрономското друштво од Битола, ќе имаме интересен настан
Имено, значи, публиката која што ќе дојде на филмот на Стардрек, а и сите случајни минувачи кои што ќе се најдат пред Центара за култура, ќе имат можност преку телескопи да го наблюдуваат звезденото небо. Не се интересно и сега сакам да те поставам едно прашање. Разговорајќи вака со пријатели, лично јас, прашуваат каде се оние проекции вечерни, после 12 часот. Дали може би 3D киното планира да ги врати тие проекции, бидејќи се доста заинтересирани за тие ноќни проекции? Па, во август месец можно е да има и полнокни проекции, меѓутоа ние тие проекции ги ставаме во зависност од жанрот на филмот. Значи, сепак, оваа недела на репертуар, значи, во целиот регион е филмот Ice Age, кој што нели не е соодветен за во 24 часот, меѓутоа за во тие термини се соодветни трилери, акции, хорори. Значи, која ќе има соодветен филм на репертуар, ќе има и полнокна проекција. Значи, како што беше Star Wars. Така да... Да. Сега сакам да упатам едно прашање лично до тебе. Мислам и се надевам дека имаш изгледано сите овие филмови кои тука се прикажуваат. Во овие наредните филмови, еден, ете, да избориш неколку кои тебе најмногу ти се допаѓа. Па добро, со оглед на тоа што имам малечок сина и сум обожавател на анимираните филмови, ќе го гледам филмот Ice Age, а исто нема да го пропуштам ни филмот Star Trek, кој што ќе го гледам со мојот сопруг. Така што овие две недели програмата која што имаме на кино е интересна и за мене. Дополнително на тоа е што оваа година салата е климатизирана, така што навистина може да се ужива во филмовите. Салата е климатизирана, значи за секој. Тука останува уште да ги поканиме гледачите да дојдат да присуствуваат на секој од филмовите. Да, да избегнат од летните горештини во нашето кино. Так. Благодарам за извоеното време и се надевам ќе имаме добро посетено во овој кино. Надевам јас и благодарам на интервјуто. Нема проблем. Чао. Play in.